Се зголемува бројот на тумори на белите дробови. Пулмоналниот карцином е најчеста причина за смртност кај мажите во Македонија, со стапка на морталитет која се движи од 64 во 2010 година до 66 на 100.000 мажи сега. Болеста е директно сврзана со загадувањето на воздухот и пушењето, а последниве неколку години зазема загрижувачки рамки. Ова се податоците кои беа презентирани денес од страна на Универзитетската клиника за пулмологија и алергологија. Годишно има огромен број на тумори на белите дробови, не се сите, се разбира, погодни на овој начин. Сите што растат во самиот бел дроб, во самиот лумен на дишните патишта, можат на овој начин да се диагностицираат или да се третираат на некој начин, да се редуцираат ткивото од туморот. Оние кои што се надвор од дишното стебло, што се во самото ткиво белодробно, тие секако ќе мора да се отстранат хируршки или да се зрачат, ако се погодни за тоа, или со хемотерапија да се третираат. Делот од населението кој има најголема веројатност да развие белодробен рак е со возраст над 50-тите и со историја на пушење. Ризикот за добивање белодробен рак во текот на животот е 8 на 100 кај мажи и 6 на 100 кај жени. За секои испушени 3 до 4 милиони цигари се случува по еден смртен случај од белодробен рак.